Црвените таблички на службените возила се покажаа како добра мерка за стопирање на приватните пазарења, вршење на секакви само неслужбени обврски или семејни патувања и шопинзи во странство. Злоупотребите се намалиле за 70%, соопштуваат надлежните. Се надевам дека граѓаните се доволно свесни, разумни, можат да сликаат, можат да пријават на телефонскиот број и на мејл адресата каде што ги имаме објавено од службата и ние да ги споделиме со вас медиумите, па ете, ако не разбрале како треба да се однесуваат со државниот имот и со сопственоста на народот, тогаш да им покажеме на дело. Томовски најавува и пилот проект за воведување електрични возила во возниот парк на институциите. Планот ни е да набавиме три електрични возила за во градот Скопје, каде што ги користат нашите курирски служби, оние луѓе кои што разнесуваат дневно документи од институција во институција, и тоа ќе ни биде онака пилот проект да видиме дали е издржливо и дали можеме во нашата држава со онаа инфраструктура која што ја имаме за полначи на батериите, дали може да се издржи. Иако злоупотребите не се целосно искоренети, од СОЗР оценуваат дека црвените таблички ја зголемиле транспарентноста, одговорноста и јавната контрола врз користењето на службените возила.